Кога ни оди убаво во животот, кога немаме проблеми, кога немаме секирации, кога ништо, кога сѐ ни е полно равно, кога се молите да најдете работа и ја најдете, луѓето ги снемува од црква. Ги снемува од молитвен час, ги снемува од христијанските дејности. Зошто? Нас ни е супер, ние немаме борба. И во моментот кога ќе ги навалат искушенијата, кога ќе им се нафрли од сите страни, прво е доаѓаме во црква, таман ќе се молиме, браќа, молете се, на молитвен час сме редовни и така натаму. Срамота е. Зошто? Затоа што викаме, еј, до сега не се борам, немам војна, сѐ ми е супер, и во моментот кога ќе влеземе, кога ќе не фрлат во жешкото, а сатаната само тоа чека, ние се наоѓаме себе си неспремни. Дозволуваме во духовниот живот да не води инерција. Супер ми е, си се возам во лер, не трошам гориво, сѐ ми е супер, сѐ ми е таман, сѐ ми е одлично до моментот кога ќе ми залета некоја стрела огнена и ќе ме згази. И тогаш веќе ме фаќа паника.